татко. Сакаш уште едно локумче? Сполај ти, снао. Доста ми е ова. Јас и така сега ќе наминам до кај меаната на Манас. Па таму со Гелета сигурно пак каве ќе пиеме, пак локумче ќе каснеме, сполај ти, доста е. Е, па тогаш нека ти е на здравје кафето, татко. А, фала ти, снао. На здравје, тате. Сполај ти, сполај ти. Сега вака, јас ќе поседам уште тоа тука, да се преесапам за денот, што да правам, како да правам. А вие, ојте и гледајте си ја вашата работа. Ајде. Нешто друго да ти треба, татко? Е, види се. Аха. Арно ми спомна. А една чаша маштеница да ми дајте да се напијам. Арно, јас ќе ти донесам. Ајде. Оти од сабајлево нешто не ми е арно. Ама... Ми се зборај од кафето, галива, а? Како да не ти е арно, татко? Аха, аха. Појди ти кај Екимо да видиш најубо што ти е. А, нема што да одам, знам од што ми е, на гладно срце го испив кавето. Чуки, сакам малку перис, перис да држам. Ами кога ти велев да поручаш, ама ти не сакаш. Е, сега. Ајде. Еве, повели, тате. А, така. Држи, држи. На здравје. А, сполај ти. Ајде се. Еле, да. Си седнеме на нашата маса. Таму ракијата и кавето ми се најслатки. Арно, ајде. Арно, да, арно. Ајде. Сме остареле, пријателе. Сме остареле и сме станале табиетли. Додека бевме помлади, не гледавме на која маса ќе седнеме. Е, така си беше, Геле, така. Ама слушај, и староста не е лоша ако си здрав. Ето, што ми фали мене? Гледај ме. Арно си живеам, е, се без домакинка сум, ама ме чуваат. Арно е. Лесно ти е тебе, лесно ти е тебе, ти се погодија снаите и синовите, ти се погодија децата, те гледаат, те чуваат како мало дете. Е, така си е, Геле, така си е. Добри се. Не можам да се пожалам од децата, синовите вредни, работни се, снаите, слушај, ако печалев, не жалам. Ете, сите сме заедно, живееме. Место арч да прават, тие од едното две прават. Е, тоа сакав да го кажам, ти се погодија децата. Така. Слушај, ама и јас си ги учам, уште од малечки, да си знаат како се работи, како се прави сермија. Туку, слушај, бе, абе, Манас, бе, го нема нешто. Не се успал, бе, ти кај влеговме ние. Остави, чекај да го викнам, остави. Манас, а? Остави го, остави го. Тој си има голема мака. Аха, тој? Чекај, ќе го викнам. Манасе! Е, Манасе, бре! Ела вамо, бре! Добро дојдовте, пријатели. Здраво живо. Здраво живо. А, седни, бе, Манасе, седни, бе, дај, бе. Тука на муабет се фативме со Гелета. Абе, слушај, да ти кажам, арни сме. Простете што почекавте малку, ама јас имам една мака со... Знаеме, знаеме, знаеме за тоа. И јас ти велам да не ставаш камен на душа. Од пишаното не се бега. И слушај да ти речам. Дели ги. Да. Дели ги, дај им што сакаат, но ти без ништо да не се оставаш. Е, пријатели, јас со таа мисла се носам. Од лошо, полошо си рековме. Е, те гледаш, само расправи и па ајде. И викам, ајде да делам. Е, така. На кој каков му е грбот, таков нека му биде и самарот. А, така, на секој својот дел. Така, само ти без ништо да не се оставаш. Разбра? А, така. Умно велиш, умно велиш. Е. Значи, нивното нив, а моето си е мое. Е, така. Така. Што е нивно, нивно. Што е твое, нека си е твое. Арно ти вели Геле. Туку слушај, те, одамна ние седиме вака без ништо. Ти да станеш, бе, да донесеш од таа нашата. А? Се заборавивме од муабети. Ајде, еве, веднаш. Добар ден. Добар ден, дете. Кажи, бре, дете, што треба? Ме пратија од дома, троа манџа да ми дадеш. Е, Геле, арно го подучи. Со тоа што му рече и за себе дел да си остави. Море, ти текнуваат такви работи. Останало во мене нешто од еврејската крв на дедо ми. Ајде да се напиеме. Аха, ајде. Еве, од седни, седни, Манас. А и за мене една чашка си. Седни, да, седни, ајде. Седни си. Од кога ми го кажавте онај муабет, а? Ми олесна малце на душава, Геле, ми олесна. Е, така. Ајде. Поинаку гледам на работиве, поинаку. Е, ја, ќе туриш ли да тура? Јас ќе викам. Јас. А, така. Така, прво за тебе. А, така. Па. Таа е. За Гелета. Геле, пробај. Да не сум ја утнал работата. Галиба не си, бе, Манасе. Ајде, Господ нека даде здравје. Живи и здрави, дечината, сите. Ајде. Кај да е, сега ќе дојде. Ова време секогаш е дома за ручек. Значи, ти ќе му кажеш. Па, најстаре, ред е тој да каже. Е, зошто да не кажам, бе? Ниту лоша мисла имам, ниту сакам нешто лошо да направам. Како што е редот, така треба да биде. Да. Така треба. Добар ден, деца. Добар ден, татко. Татко. Седнете. Абе, што е оваа работа, бе? Нешто сте ми чудни, а? Прв пат да дојдам дома, масата да не е поставена, ручекот да не е ставен. Што е работа, бе? Да не се разболел некој, али не дај Боже, да не умрел некој. Прости, татко, сега ќе наместам. Ние седнавме да се договориме нешто, па не знаевме дали да ти кажеме пред ручек или по ручек. И решивме да ти кажеме пред ручек. Затоа не е клаено на масата јадењето. Демек, толку е страшна работата, што ако е со ручек или после ручек, може да се задавам од некој зават та да умрам. Е, што е работата, де? Хајде, татко, хајде, кажете. Види, не е страшна работата. Ама, ете, не знаеме како, овај, никогаш не сме го правеле тоа порано. Е, де, де, ајде, кажете, де. Не плашете се, не е ништо страшно, кажете. Што и да е, кажете, хајде. Е, па, Кажи. Ете, ние се договоривме да, овај, да не поделиш. Да ни го дадеш она што мислиш дека треба да ни го дадеш и секој да си фати со својата среќа понатаму. Ете. Ами, тоа не било ништо страшно. Тоа е тоа, значи, а? Таа е работата. Е, досега вмеана на мана са ум му дававме. Што да прави, како да прави со децата. А галиба требало мене ум да ми даваат. И така вели, да ве поделам. Да не поделиш, ама само за убаво да биде. Ние пак тука ќе си останеме сите заедно. Да, само колку да си ја пробаме среќата, да видиме што можеме, нели, и сами, да не велат по село дека, ете, татко ви помага. Да. А? Еме, ако е така, клавајте да ручаме, тука нема ништо страшно. Се знае, се што имам јас е ваше. Ќе ве поделам двајцата, се е за вас. Мене ништо не ми треба. Јас цел живот работев и печалев за вас. Јас не сакам ништо. Чунки, јас сум си при вас. Така ли е? Така е. Така е, така е. Значи се е ваше. Ај. И така велиш, а? Да, бе, така. Абе, велам, се што печалев, за вас го печалев. Па да ве поделам. Полојна на едниот, полојна на другиот. За себе ништо не задржав. Чунки за нив печалев. А децата мои ги знаете какви се. Абе, ни А, ни Б. Ако, татко, ти како што ќе кажеш. Аха. А снаите? А, и тие, бе, и тие истото, од убо по убо. Велат, па ми ние сега пак ќе си бидеме на исто, само на две огништа. Заедно ќе бидиме. Е, па штом е така, ајде да наздравиме. Ајде. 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 Со среќа и за напредија. Амин, амин. Амин. Абе, овие деца ги гледав прв пат. Од кое село сте, бре, деца? Од Горно Село. А, од Горно Село, затоа не ве познавам. Па ово е на Јована, бре, синот. Така, и мене ми заличува тука, ајде. Ајде, ајде, на здравје, ајде. Славо, кафето? Почекај малку, татко, имам многу работа. Ќе одиш, а? Па, ќе одам, земи, Славо, со четка. Е, си имаат работа, а јас четката, кавето. Ајде. Нема ништо. Нема, нема. Пак ми доцниш. Со сати те чекам, пријателе. Секој ден сѐ подоцна ми идеш. Од утре да знаеш, ќе те чекам во меаната, барем на нога да не сум. Добро е, добро е, добро, хајде. Што ти е? Да не си нешто болен? А? Не, бе, не, не сум болен, здрав сум, што ти е, не ли гледаш? Па тогаш да одиме. Е, ајде да одиме, де, ајде. Манаце, дај едно благо кафе. Кафе, велиш? Стварно сум, кафе. Е, сега ќе ми кажеш што е тоа што не чини. Не си каков што беше. Ми доцниш, те гледам. Не си таков. Не си таков ни за гледање, ни за слушање. А сега и кафе нарачуваш. Па ти досега кафето го пиеше на крај. Снаите не те пуштаа од дома без кафе, а сега со кафе почнуваш. Виж, има работа, нема време. Слушај ваму, пријателе. Се чини дека твоите снаи толку многу работат, па само за тебе немаат време. Немој да ми се налутиш за ова што ќе ти го речам. Ама, од некое време те гледам, па ти си неиспран, бре. Нефрчосан, неиспеглан. Кажи, кажи што е, што ти е маката? А? Знам, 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 не треба да ми кажуваш. Им даде сѐ на децата, не си остави ништо за тебе, па сега не сакаат да се врткаат околу тебе. Абе, немаат лоша мисла тие. Е, па не реков јас дека тие имаат лоша мисла. Таа си доаѓа сама од себе. Ти реков јас, ти реков јас да отвораш очи и да не им даваш сѐ. Да оставиш нешто што ќе ги држи, ќе ги држи до крај. А ти? Ти не си остави ништо, не? Види бе, Геле, си велам, мои деца се. За нив работев, печалев. Од кај да знам дека ќе дојде до ова? Е, тука, тука згреши. Тука згреши. Тие не мислат ништо лошо да ти направат, туку тие веќе во мислата те забораваат. Те немаат во мислата и така те забораваат. Ти сакаш ли сега јас да ти помогнам? Ти? Како? Ќе ти дадам пари. И тоа бајаѓи пари ќе ти дадат. Чекај, чекај. Не можам да ти вратам, знаеш дека немам ништо. Чекај, дослушај ме, дослушај ме. Ќе ти дадам пари. Пари, а ти ќе земеш едно грне или некоја кутија, ќе седнеш во собата до џамот и ќе ги броиш парите. Тенк, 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 тенк. 1432 алтани. А сега лири. 234, 235, 237, 238, 40, 41, 2, 3, 5, 5, 6, 7. Татко, може една ракиичка? А, сполајте, знам, не, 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 не треба. Зошто бе, татко? А, не, не можам уште сега ракија. А малку слатко да хапнеш? Вели слатко? Дај го, дај го. Добар ден, татко. Добар ден. Добар ден. Добар ден, деца. Како си? А, браво. Сполај му на Господа. Ама јас мислев дека вие сте веќе отидени на работа, мислев на нива сте, копате, работите, а вие тука сте биле. Да. Ајде, јас ќе одам до кај Геле да не ме чека. А, седи, седи, седи малку, седи малку тука да те потпрашаме нешто. Да. Геле, ќе почека. Вака, јас и братот фативме една голема работа. Па, ни треба, да, уште малце пари ни недостигаат, а ако имаш нешто да ни дадеш, од делбата нешто ако останало, па после ние ќе ти вратиме. Е, добро, знам, знам, знам дека е така, ама, видете да ви кажам, имам јас пари, не дека немам, гревото е да ве лажам, ама си ги чувам за мене. Сакам нешто да имам, за лошо, зарно да ми се најдат. Е, нека се кај мене. Еми зошто да лежат така мртви кога може да ги вртиме ние? Да. Ама реков јас, се што имав ви поделив како сермија и работете со тоа. Сега парите нека стојат за мене. Еми, пак да речеме на крајот, чии се тие пари? Ваши се. После мојата смрт тие пари се ваши. Е, така. Ајде сега јас да кинисам. Ајде. Е, и ти кажувам, Геле, така, абе, само се врткаат околу мене. Тате, сакаш ли ова, сакаш ли она, слатко, благо, дубово, пово. Браво, бе, Геле, за оваа работа, бе. Ти реков јас дека во мене останало нешто од еврејската крв на дедо ми. Па, можев јас и порано тоа да ти го кажам, само ми беше незгодно да не ми се налутиш. Абе, се си е убаво, Геле, ама ете, јас клекнав, бе, не сум кој што бев. Е, добро, што ти е? Бе, ево ти знам што ми е, ама не сум како што бев. Дај да фрлиме по една и ќе ти помине. Манасе! Е, Манасе, дај ме по една. Зора зазорила, опа! Сонце огрејало, Милкина градина. Аферин, бе, Манасе, бе. Милка не станува, дворој да измети, постела болна легнала. А, браво, бе, Манасе. Крај постела седи нејзиното либе, со понада во раце. Во левата дуња, во десната прстен, Милка да ја венчава. Камбаните бијат, стани, Милке, стани, за нашата венчавка. Милка ми станала, в раце му паднала, млада Милка умрела. А што викаш за песна? Од каде ја најде, бре, Манасе? Ај на здравје, бре, за оваа песна. Ајде, ајде. Ете, деца, дојде време душа Богу да предадам. Немој, татко, не збори така сега. Еве го викнавме Екимот, тој ќе дојде, ќе каже што треба да се прави. Донесам нешто, татко, а? А, не, не, не треба ништо, не сакам. Направив пилаф со шеќер. Ќе пробаш да ти донесам? А, не можам, немам иштав, ќерко, не ме бидува повеќе. Аман бе, татко. Што да ви кажам? Гелета да ми го поздравите многу и да му благодарите, а тој ќе знае за ошто сум му благодарен. Ќе му кажеме, татко, ќе му кажеме. Друго да не имаш нешто да ни кажеш, татко? Нешто, некоја порака да оставиш, али нешто друго за нас? Еми, да си се слагате ко што се слагавте досега, да не се карате еден со друг, со невестите убаво да си поминувате, со роднини, пријатели, со сите арно да си терате, ете тоа. Така, арно, арно тоа, татко, туку да те прашам за оние пари што ги спомнуваше тогаш. Да ни кажеш нешто за нив, каде се? Да не ги бараме низ куќа, да не Така. пребаруваме. Аха. А, арно ми текна, ќе заборавев за парите. Парите си стојат. Парите ми се закопани. Ќе ви кажам каде се, ама од вас сакам да ми ветите нешто. Дека додека душа Богу не предадам, дека нема да ги откопувате. Ми ветувате ли, а? Ти ветуваме, татко. Не, татко. Охо, од овај душа вртам. Е, ајде да ви кажам, наведнете се. Наведнете се. Сите. Слушајте, парите се во Долна Нива. Ова ви е аманет од мене, деца мои. До вас и до сите што ќе слушнат. Кој ќе си даде се на децата и ќе се остави без пари, нека си го пикне овој рог, кај што не му е местото, во гозо. Ова е за тоа оти ич не ме гледавте кога останав без пари, оти ви ги дадов вам. Ова да го имате како аманет од мене.